Не снимаме. Остави да завршам мојата работа. Значи, остави да завршам работа ми ова, ти да терај се работа. Адем, Адем! Ова е корупција. Абе, нема да не заплашат со пријави више, бе. Абе, еден да виси на канделабри тука да виси, па тогаш нека градат сите. Овде се собраа граѓаните на општина Аеродром и пошироко, за да го изразат својот револт поради тоа што градоначалникот на Аеродром постапува спротивно на она што го кажа пред изборите и се однесува на ист начин како и градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ, од кои наводно бил различен. Среде ноќ, кога луѓето спијат, исто како ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот на СДСМ ги исече дрвјата и ќе продолжи да работи на штета на граѓаните и спротивно на она што го ветуваше во изборната програма. Градоначалникот можеше, се додека нема одговор од институциите, да го одложи преземањето на чекори во однос на сечењето на дрвјата и работењето на градежни активности. Тој тоа не го направи. Ако не може да испорача, ако не е способен за тоа, бидејќи ја добил поддршката од граѓаните на избори, за да го спречи ова, а не да работи во таа насока, требаше да си поднесе оставка. И се додека не си поднесе оставка, тој од граѓаните на општина Аеродром ќе биде перцепиран како соучесник и како човек кој не си одржува изборно ветување. На изборите он обеќаше дека све ќе се стопира. Сега што е ова? Готово, нема друга изјава. Викајте го, нека дојде тука да каже. Дека треба да си поднесе оставка. Тоа е негов проблем, се, ја не може да му сугерирам дали да поднесе или да не поднесе, али неправилно се работи. Не може да префрла вина, ова сега се случува и треба тука да дојде. Сметате ли дека треба да си поднесе оставка? Од тие што го избраа, да, за оставка понатаму. Нека дојде и овде да каже пред нас. Дека оваа градба во градот, генерално во Скопје, треба да ја задржи, да го загрижи цело општество. Зошто? Затоа што половина граѓани на Република Македонија живеат во Скопје, така? Тоест, ќе предизвика страшни економски, социјални, сообраќајни, еколошки и не знам какви се други проблеми. А тој самиот рече дека не може да направи ништо. Така ли рече? Ако е така, најнормално е да си замине самиот. А ако не ќе да замине самиот, би требало неговата партија која го кандидирала, ја не знам кој го кандидираше, али независно кој, не е битно, треба таа да му каже да си замине и да донесе некој што може. Значи, ја очекувам да излезе тоа дека барем да даде некој објаснување, оправдавање. Он се крие, значи, учесник е во сето.